Почеток на месецот, но со мала пензија тешко до крајот да останат пари. Пензионерите од Свети Николе велат дека со нивните пензии не можат да купат само лекови, а дополнителен товар е што цените на производите во маркетите постојано растат. Затоа мора да бираат дали овој месец ќе јадат млеко, а наредниот месо или обратно. За пензионерите пак кои имаат повисоки пензии, месецот е издржлив, но согласни дека оние со пониски примања не може да си дозволат нормален живот на вака високи цени. Не сум позорнал, не видам, не знам. Отидам, вземам нешто, колку пари платам, не прашувам како што. Ја сум сам. Сино тука е, ама да иде во Италија, во Германија и во Австралија. Во Германија има син, во Австралија черка, ја е сино сами. Ја имам околу 30.000 пензија, имам 30 и нешто. Збора на овој темпел, дистрибуција, имам добра пензија. Поминуваме. Никакви. Повише ги качувато колку што дека пензиите ги качија и она, ја го ја. Све качуват, што? И струја, и вода, и све живо. Не можеш ни да ти стаса за ова, а камоли на лекар да идеш, да взимаш, кажи го де, лековите. И лековите се на. Што да правимо? Тој слабо. Никако. Работа исто и они качуват. И кај ќе преживееш? Како слушам тук комшиите зборат, вика, качија пензици, вика, ова, вика, и тоа е качено, вика, јаде, и од кај вика да живееме, и он е пензионер. Еве, лековите не можеш да ги земеш. Толку што се скапнат, а плюс ја помпици зимам. 3-4 дарки давам само за тоа. И за лекот и за помпици. Освен за храна, лекови и сметки, граѓаните месецов пари треба да издвојат за новогодишна празнична трпеза, пари за пакетчиња за своите внучиња. Токму затоа согласни се дека ќе се купува помалку за да има пари за се.